Колку е подобра комуникацијата во една компанија или институција меѓу вработените, како и на релацијата работодавач-работник, толку е средината подобра, профитот поголем. За жал во Македонија, менталитетот кој тешко се менува го прави спротивното. Озборувањето пак го јади профитот. Прво, ќе се разберат потребите на двете страни и второ, нема да има празни одови. Значи, многу често, повторно профитот на компаниите го јадат конфликтите, односно лошата комуникација меѓу вработените, меѓу менеджерот и вработените, тие неприродни, да речам, понатаму ситуации на озборување, лоша комуникација, што всушност го отрнуваат вработениот од креирање на некаква вредност за организацијата. Има и примери каде кодошењето на колегата кај шефот подразбира за возврат дека ќе биде награден, односно напреден. Ако условно речено седнете во скутот на шефот и позицијата ја користите, а притоа ги злоупотребувате вашите колеги, дали тоа е исплатливо? Има дефинитивно, ма тоа не е долгорочно. Значи, работодавецот сака вработени што работат и што знаат да работат и со луѓе. Значи, една од вештините која што најмногу се бара денес, освен техничката, нели да имаме одредено образование и факултет и да сме за нешто навистина стручени, да знаеме да работиме со луѓе. Чести се и примерите кога во гласите за вработување се поставуваат услови кои пак се оценети како дискриминаторски. Разбирливо е за одредени работни места како стюардеси или промотерки во супермаркет, но не и за другите работни места. Јас би рекла со таквата дискриминација пак пред се губи работодавачот, зашто на крај тоа што ќе го добие како сработено не е опишано со физичките атрибути на личноста, а освен ако не е на модна пистани. Кај нас непишано правило е дека директорот треба да има секретарка, но дали директорката има секретар? Зошто министрите имаат советници, а многу ретко советнички? Кои се поспособни мажите или жените? Многу теми и дилеми. Колку поскоро се надминат стереотипите, толку полесно и посигурно ќе донесеме успех за својата компанија.